секое фаќање на крстот е повозбудливо и повозбудливо, значи секое фаќање си носи некои свои нови импресии, нови возбуди. Ево, јас сега сум толку многу возбуден како прв пат да го фаќам крстот. Се надевам дека оваа година, како и сите наредни години, мислам, минати години кои сум го фатил крстот, ми носеле многу успех. Годинава очекувам исто така да ми донесе нешто фамилиарно кој што си чекаме, така да ни се зголеми фамилијата, здравје и успех не само кај нас, во сите фамилии, сите христијани кои го чествуваат овој празник и се надевам дека оваа година веќе конечно ќе, затоа што имаме ние едно правило во Охрид, сите што имаме најмногу фатено пет пати, тука имаме нека си традиција дека застанеме, но не знам дали ќе застанам на овој петто фаќање на крстот, дали ќе ми е последно или ќе продолжам да скокам почесниот крст, но сега, за сега знам дека годинава добро ќе го прославиме ова фаќање на крст. Кажи, ладна беше водата, тешко беше? Па, секоја година истата ладна вода, многу тешко, значи ладната вода го прави многу фаќањето тешко, хипотермијата ига многу брзо и колку и без разлика на возраста, ладното те прозема чувството и многу, многу е тешко да стигнеш до крстот. Што добро, имаше функционери оваа година? Па, тоа мене не ме... Не, чисто да знаеме ние. Има ли посебна техника, пошто пети пат? Па видите, значи, ве водите едно чувство на верност и тоа е единствено чувство што го имате и што можете да го искористите максимум. Колку години сум? Колку години имаш? 30 години. 30?